просечна македонска крастајца. Права. Значи не е крива, како што гледате, права е. Значи, просечна македонска крастајца. Драги бугари, таа може и да се лупи, не знам дали знаете, и обично кога се лупи рачно. Се лупи рачно и тоа се лупи со нежни движења од горе кон доле. Значи вака, ја држите цврсто во рака и ја лупите нежно. Можете и нешто и да ја подпевнувате додека ја лупите, значи да ја лупите со љубов е многу важно. Македонските крастајци се лупат со огромна љубов. А и желба за лупење треба, значи да ги сакаш додека ги лупиш. Затоа што после кога ќе ги вкусиш се многу повкусни ако ги лупиш вака нежно со љубов. Гледате? Како овие што прават оригами, јапанциве, како британциве она чај, ритуал е тоа, ритуал, еден ритуал. Јапанците исто че гледате, и можете и да ја подпевнувате нешто. Нешто нежно на увце, нешто, појма немам, нешто љубовно. Да кажеме, минаха години без да те забравам аз. Тоа и пеете на македонската просечна крастајца. Минаха години без да те забравам аз. Чакам те да дојдеш, чакам те со збујна страст. Значи цврсто ја држите во едната рука. Цврсто и со другата нежно повлекувате. Љубовта по тебе никога миш не ще угасне. Видите? Погледнете, кога и пеете на македонската просечна краставица, додека ја лупите, додека и пеете со љубов, она ја задржува сочноста, влажноста. Еве, например, сега да допрете, значи, незиното тело е влажно, ја задржува влажно. Иначе, ако не и пеете со љубов, таа набрзо ќе се исуши, станува сува, мора малце да ја, да знае дека со љубов ја лупите но мора да ја држите цврсто цело време. Тоа не заборавајте. Значи, еве, тоа се тие покрети. Од главчето надоле. Мислам, од горниот дел надолу. Значи, тоа се многу нежни покрети. Во принцип, македонската просечна краставица можете да ја лупите со она тајчи покрети. Гледате? Затоа што ние македонците, тоа познато е дека порано македонската раса до Кинеско море била таму и затоа тајчито е практично дел од нашето живење. Значи, ја лупите со тајчи вака. Брачето, вака, дланката. Жк, многу нежно. Тајчи, значи. Еве, видите? Тоа е оној момент кога краставицата ја задржува својата влажност. Значи, ова веќе ви зборам за една напредна фаза на лупење на македонска краставица. Значи, вие не можете од старт ова, значи, сепак треба вежба малце. Сметајте дека, но многу брзо ќе ја совладате техниката на лупење македонска просечна краставица, доколку вежбате секој дневно, барем по 3 пати на ден да лупите македонски краставици, по 5 минути е доволно, 5 до 10 минути, мислам дека ќе ја совладате техниката на тајчи гулење или лупење на македонски просечни крастајци. Прави, не криви. Има и криви, но во овој случај македонската крастајца е една права крастајца која што сака, љуби да ја лупите многу нежно и многу со љубов. Еве, скоро македонската крастајца е излупена, значи внимавајте. Ова го правам за ваша љубов, да знаете кога ќе дојдете во допир со македонска крастајца, како да ја лупите за да ја задржи сочноста и кога ќе ја вкусите, да ги почувствувате сите незини состојки внатрешни, сите незини мириси, сите незини, појма немам, хранливи материи да можат да влезат во вас, нели, протеини, а македонската крастајца, драги бугари, исто така, не сте знали, обично знаете дека крастајците се, нели, богати со вода, преку 90, околу 95%, 90% вода има, но разликата е што македонската просечна крастајца има и протеин содржи во себе, затоа да
со цел нели да не го уништите тој протеин, затоа и се лупи нежно, затоа што тој се наоѓа веднаш под кората на краставицата, која што е извонредно тенка, затоа мора да внимавате кога ја лупите да не го излупите и протеинскиот слој што се наоѓа внатре и да пазите нели да протеините да останат нели внатре. Како што гледате, еве, македонската просечна краставица е речиси излупена и пеевме и песна љубовна. Чакам те да дојдеш, чакам те с бујна страст и пеевме. Еве, уште главче, овој горниот дел остана на крастајцата. И тој вака нежно ќе го гледате како сега ја сврте вака на страна. А можете да ја свртите не вака странично, туку вака директно кон себе, додека го лупите овој, кажи го овој предниот дел на крастајцата, нели? И вака тоа. И тогаш фаќате обично со два прста, кога се лупи долниот дел, значи се лупи вака со два прста додека вака и вака. Гледате нежно. Повторно може тука тајчи движење да употребите, значи овој пат многу поелегантно. Еве го, еве го. Чакао. Еве го, потоа ја подзавртуете малце во висина на овој дел од лицето. И вака тоа се лупи последниот дел од главче, овој од горниот дел на крастајцата, многу нежно, гледате. Јас се малце побрзав од аспект на време трајање. И сега крастајцата е спремна за конзумација. Нежното лупење на крастајцата, драги бугари, придонесе таа да ги зачува своите хранливи материи во себе, влажноста да се очува и оној протеински слој што другите крастајци, пример грчка крастајца, бугарска крастајца, албанска крастајца, ЕУ крастајца од Европска унија, значи ги нема тие протеини што ги има просечната македонска крастајца, кои што по конзумирањето тие веднаш ќе ги почувствувате во вашата усна шуплина. Такви се тоа моćни протеини што овој жлездиве што се овој плуканка што лачат, веднаш ќе изреагираат во допир со тој протеин. Мислам ја како зборам, како јас да сум овој, но ја ова ми е едноставно пренесено од генерација на генерација, од бабите и така натаму, затоа толку во суштина знам за една просечна македонска крастајца и затоа сакам тоа знаење да ви го пренесам, ние македонците тоа го знаеме. Нели, квалитетите на нашата македонска крастајца ни се познати, но сакаме и вас како наши пријатели, со кои што имаме потпишано и договор за пријателство, да ви помогнеме, да ве советуваме и ваков еден кулинарска една ваква вештина, што се вика гулење, тоест лупење на една просечна македонска крастајца. За повеќе совети ќе ме следите овде, драги бугари, на Facebook. Следниот пат тоа ќе биде може овој лупење на кочан, како се лупи кочан од овој кочан, пред да се стави да се вари, нели, кога се ослободи од на тласот што се вика, на тревине што се оние власи на трева што се, овој кокоса што е на него. И потоа да, можеме тоа, па ќе поминеме на овој на лупење на тиквиците, оние долгите подебелите. У принцип ќе стекнете многу вештини на лупење или на гулење на разни македонски долгнавести, вакви долгнавести зеленчуци и така натаму. Толку сега за сега. Оваа краставица можете да ја консумирате веќе. Можам да ви ја пратам по брза пошта. Спремна е за консумирање, сочна, здрава, протеински богата, за разлика од било која друга краставица која нема протеини. Ова е позната македонска краставица со протеин. Затоа македонките ни се толку и убави и све, тој протеин е еден вид на мелем. Илјач за секоја болест, за нерасположење, анксиозност, депресија, нема тој протеин, го почувствувате на себе или во усната шуплина, едноставно животот се менува, почнувате низ розеви очила да го гледате, све е добро наоколу, ништо не ви смета, срекни сте, задоволни, не ви треба шопинг, не ви треба ништо. Тоа се благодетите од една просечна македонска крастајца. Од правите има и криви, зависност од вашите афинитети. Кои се? Не е проблем, вие само изразете желба и ќе ви пратиме цел контингент крастајци, прави и криви македонски. Толку сега за сега. Ова беше мали кулинарски трикови на вашиот познат инфлуенсер Сашо Тасевски.
реков заследете ме на овој Facebook профил за други кулинарски совети, други типови на гулење. Сега видете, ова беше употреба на тајчи методот на гулење или на лупење на македонска просечна краставица. Можеме да пробаме рейки, ова лупење на крастајца, тоа е исто еден метод. Јас како мајстор на рейки исто така можам да ви покажам како треба да визуализирате некој. Тоа е повеќе ствар на створање на визуализација на разни символи во главата, додека и на самата краставица ќе визуализирате символи и фактички ја лупите со помош на своите мисли, ја лупите, а после кога ја ќе земете орално, кога ќе ја вкусите, ќе биде исто толку вкусно, но тоа е еден сосема друг метод што имам намера во иднина, драги бугари, да ви го презентирам. Потоа има и, што знам, тантрички метод на лупење на македонска краставица, има и што знам, јогистички метод на лупење на краставица. Само за тоа ви треба некој тие, како се викаат, тие бе таквите стиховите кај јогистиве, машани, како се викаат тие поимена. Треба да кажете, додека пикнете главата меѓу нози, му намигнете на грзот. Тоа е вежба, тоа е многу тешка иначе вежба, јас ми требаше години да совладам, но вие сте доста вака извештени и како луѓе, да брзо да правите разни вратоломии, особено во политика, така да нема да ви биде проблем да пикнете една глава меѓу нози, да му намигнете на грзот. Тоа години ми требаше да го совладам. И фактички во една таква позиција и се лупи, нели, краставицата додека му намигате на грзот. Пикнат од главата меѓу нози, од другата страна, и му намигнеш на грзот и ја лупиш. Тогаш не мора тајчи да употребиш. Може и малце побрзо, пошто самата позиција не ти прави едно чувство на пренапорно е долго време да лупиш, така да во една таква позиција јогистичка мора побрзо да ја излупиш ова краставица македонска. Што да кажам, тоа е за овие кулинарски мои вештини. Сега можеме малку на некои подруги теми, да кажеме политика, да кажеме тоа дека, драги бугари, идејата да се стави под евалуација, да се евалуира, да се процени уставноста на вториот протокол, кој што го подпиша предавниците од Социјалдемократскиот сојуз, не е идеја на премиерот Мицковски. Да, поднесена од пратеничката Лилјана, на процена, Уставниот суд ќе го проценува неговата уставност и така натаму, но Мицковски своеволно тоа не го побарал, не го направил, тоа го побара македонскиот народ, така да немојте да тврдите дека Мицковски прави нешто уврска со нашиот отпор кон вашите шовинистички политики кон Македонија. Мицковски не ги измислува сам, ниту во друштво со неколку души од неговата близина, соработници. Тоа е барање на огромно мнозинство на македонскиот народ, затоа и ВМРО ДПМН и Мицковски беа изгласани да дојдат на власт, за да му стават крај на предавничкото снисходливо однесување на Македонија кон вас, кон соседите и кон Европската унија. Не се работи за никаков српски свет. Очигледно српскиот свет се распаѓа затоа што Вучич има големи проблеми тамо. Така што тоа се најобични флоскули, тиради, лажни вести кои што доаѓаат од ваша страна од ЕУ. А на крајот на краиштата, дури да сме дел од било каков српски, кинески или руски свет, тоа е наше право на избор, вие немате право да се мешате во тоа, особено ако се земе во предвид дека вие сте непријатели, архинепријатели на Македонија и на македонците. А исто така и оние кои што ве поддржуваат вас во вашите фашистички, шовинистички, експанзионистички, колонизаторски идеи кон Македонија, тоа се Европската унија, така што немајте многу да мрчите, дека мислите добро на Македонија. Вие не мислите добро ниту на Македонија, ниту на македонскиот народ, тоа ни е јасно. Така што она што ако Мицковски и владата на ВМРО решиле да ви се спротистават, решиле да се оттргнат од вашите преградки, од вашиот скут, од оној на Европската унија, за да ја ослободат таа силна стега, тоа го прават затоа што ние за тоа ги избравме. Да ви се спротистават и на вас, и на Европската унија, и да ви покажат дека ние, како понижен народ, не влегуваме во таа унија. Може да се бату гъс, ние не влегуваме тамо. И знам дека сте во паника, со самото тоа што Уставниот суд ќе ја разгледува уставноста на вториот протокол, кој што е најпонижувачки за Македонија и македонците.
кај што меѓу другото се тврди дека Македонија нема никогаш да го постави прашањето дека постои македонско малцинство во Бугарија, дека тоа никогаш нема да го стави да го каже гласно, итн. Така што јасно е паниката, ова е првиот шекор во тргнување од таа ваша перфидна игра што играте во дослуг со американците и со Европската Унија, а ние понатаму со кои ќе се приближиме и како ќе се приближиме и дали ќе им бидеме сателити и каков ќе биде тој свет, дали српски, дали руски, дали кинески и дали унгарски, ич да не ве боли таквоето, да не кажам крастајцата, кој што не е како ова како просечната македонска крастајца, но е крастајца, да кажеме. Не се секирајте, ние многу добро знаеме кои ни се пријатели, кои не ни се пријатели. Вие во нас можевте да имате пријатели, вие не сакавте да имате пријатели, сакавте да не поробите на еден перфиден, современ начин, што рече она Джукелана од Горњи Милановец што продал лубеници. Вие свативте дека можете да не поробите, да не окупирате овој пат административно со огромна помош на Брисел и вашите партнери во Европската Унија. Нече мочи ове ночи, што би рекол српски свет, тоест мало морген, што би рекле нели швабите. Така што со ова фактички ви ги одземаме адутите за игра против нас, ви ги одземаме можностите адутите да не оценувате понатаму, да ни поставувате ултиматуми и ова е вистински пат што треба да го изоди нашата влада и Мисковски. Свесни сте дека народот ве поддржува за оваа работа и треба да истерате до крај и да не ви чуе патка што ќе кажат бугарите, што ќе каже ЕУ. Вие силата своја, легитимитетот, мандатот го црпите од македонскиот народ. Македонскиот народ ви дава карт бланш, одврзани раце, да им се спротиставите на шовинистичките балкански џукели и на оние во Европската Унија кои што несебично ги поддржуваат во намерата да го обезличат македонскиот народ и да го поништат неговиот вековен идентитет. Фала многу, се надевам дека научивме некои работи, поготово на прв дел од видеото, кога најпријателски во духот на договорот со пријателство со Бугарија ве научив, тоест ви покажав до вас дали ќе научите на едно профи ниво да лупите македонска краставица, само треба упорност и желба и многу љубов. Мое во духот на тоа договор на пријателство да ви покажам како, затоа што сметам дека знаењето што се предава на други, дека не се губи, дека едноставно тоа така се кумулативно се насобира за добро состојба на целокупната заедница, ваша особено, затоа што да научиш да лупиш македонска краставица е исто како да си пратил екипаж на Марс. Бара голема вештина, бара сериозност, бара посветеност, бара љубов, сила, страст, особено страст да излупиш една македонска краставица. Благодарам многу, се гледаме за други совети утре или некој друг ден, следете ме со најголема можна внимателност. Гледате, има што да научите и од мене.